Антонио го имаме на линк. Она што ќе кажам беше и веќе кажав тема на муабет и вчера, а и денеска барем по социјалните мрежи, еден тоа го става на екран и го става во етер. Имено се случи да пишуваат луѓе на Facebook дека пред факултетите науки, значи правниот, економскиот, филолошкиот, во текот на вчерашниот ден неколку типчиња им делеле таблети на брусошите бесплатно, демек за концентрација. Им давале по две капсули бела боја со упатство едната да испијат сега кога почнуваат да учат за колоквиумите, а другата на денот на испитот. Тоа биле таблети за концентрација, ама све, само две да испијат, бидејќи можело да ги направи зависни. Но ако им треба таблета за следната сесија, тие ќе биле тука околу факултетите. Се дигна на вистина джева барем по социјалните мрежи. Ние, како телевизија, се обидуваме да ја проучиме приказната со тоа што ќе се обратиме до сите надлежни институции, а нашата приказна за почеток на денот нека биде токму колегата Антонио, кој на линк го има својот соговорник, министерот за здравство Венко Филипче. Антонио, дали сме на линија? Сме, видов. Добар ден, Анета, од Министерството за здравство. Главна причина за нашето линковско јавување, како што и ти спомена, е се реакциите кои што вчера вечер се појавија на социјалните мрежи дека одредени лица во кампусот на факултетите правниот, филолошкиот и економскиот на студентите им нуделе и им давале одредени производи апчиња кои што со образложение дека истите влијаеле многу позитивно на концентрацијата. Истражувавме од утринава, ги контактиравме сите надлежни институции, меѓу кои и Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Македонија, од каде што е всушност издадена дозволата за пуштање во оптек на овој производ на една компанија од Република Македонија, дека од таму ни одговорија дека истиот представува додаток во исхраната и не представува лек и за истиот има соодветно издадена дозвола за дистрибуција низ Република Македонија. Меѓутоа, оно што е симптоматично е тоа што овој производ се делел во дворот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, од компанијата кратко во телефонски разговор ни одговорија дека за истото тоа имале одобрение од страна на УКИМ, како што и ти спомена, гостин во ова линковско јавување и министерот за здравство Венко Филипче. Ова приказна стигна и до него. Министерството за здравство ја испитуваше, па еве ќе направиме краток разговор за тоа какви се податоците поврзани со овој случај. Господин Филипче, благодарам што прифативте поканата да бидете дел од отвореното студио и ова линковско јавување. Најавивме во почетокот зашто станува збор. Министерството го испитуваше случајот кој се заклучоци. Од наш аспект гледано беше битно дали овие препарати кои што таму се дават се лекови или не. И направивме истражување, разговаравме со представници на компанијата, разговаравме и со представници на Агенцијата за храна и ветеринарство. Станува збор за суплементи на храна, значи не се лекови, инако би представувало кршење на закон заради тоа што лекови не смеат да се делат на тој начин. Тие се уредно регистрирани, а станува збор очигледно за акција која што како промоција на тој производ ја спроела компанијата во договор со дозвола на ректоратот на Универзитетот Кирил и Методи. Така да во таа смисла Министерството за здравство нема апсолутно никакви ингеренции. Ке повторам, проверивме, беше битно дали се лекови со оглед на тоа што не се ниту регистрирани во Агенцијата за лекови, односно во Малмет. Сте проверили и вие, проверивме и кај компанијата, рече дека ги има сите потребни документи за дистрибуција на овој лек, меѓутоа колку е соодветно истите да се делат во дворот на Универзитетот Свети Кирил и Методи без разлика на тоа дека има дозвола од ректорат? А ќе ве го коригирам, не е лек, значи суплемент на додаток на храна. Јас го разгледав и составот, станува збор за некој мултивитамински препарат кој што содржи сосема мала доза на кофеин,
многу помала од дневно препорачаната доза, а во смисла на тоа колку е тоа соодветно, колку не е соодветно, тоа сепак ќе треба да се обратите во компанијата која што е осмислила кампањата и секако во кај официјалните лица кои што дозволиле да тоа се спроведува во рамки на универзитетот. Каква е вашата порака, односно совет до родителите кои всушност го актуализира овој случај на социјалните мрежи? На што да внимаваат? Какви се советите? Еве, сега се случува ова во ред, меѓутоа не значи дека нема да се случи во иднина. Па ви испратила една генерална порака, заради тоа што е се повеќе се рекламираат разни додатоци на храна, лекови преку интернет. Тие се достапни за нашите граѓани на различен начин, може да се нарачат официјалниот начин на взимање на лекови е со рецепт од лекар во аптека. И се додека лекарот не ја установи потребата некој лек да се земе во соодветна доза, на соодветен начин, тоа граѓаните апсолутно не треба да го прават. Пред некој ден имавме конференција во Женева, становеше збор за резистентност на антибиотиците, токму неправилното взимање на антибиотици. Сега таа резистентност на разните бактерии кон антибиотиците го прави глобален проблем и толку сериозен што е дури посериозен од климатските промени. Така да официјалниот начин на взимање на лекарства со пропишаниот начин на взимање е нешто кон што граѓаните треба да се придржуваат. Како го следи Министерството за здравство ваквите и слични случаи? Еве, конкретно овој случај има дозвола од Агенцијата за храна и ветеринарство, меѓутоа од Агенцијата за лекови се следили постојано какви лекови се пуштаат во аптек во Македонија. Дали во последно време има исклучување на одредени лекови од листите и така натаму? Ова е малце пошироко прашање, тоа се работи кои што се во ингеренција на Агенцијата за лекови, односно во Малме, каде што работат врни професионалци кои што строго контролираат процесот на внес на лековите. Пред неколку месеци се смени делот закона за внес на лекови, посебно делот за паралелниот увоз и од тогаш наму сите лекови кои што се внесуваат во нашата земја мора да имаат соодветен сертификат кој што го гарантира квалитетот на лекот, а го издава официјалниот производител на истиот. Господин Филип, јас ви благодарам за гостувањето. Анета, ние остануваме на терен, продолжуваме да ја следиме оваа сторија. Се надевам дека во следните информативни изданија ќе имаме многу повеќе детали за тоа што всушност се случувало и за каков препарат конкретно станува збор. Студио. Антонио, само да прашам, ако не се лажам, ќе го посетите и комплексот на факултети за да поразговарате со студентите кои евентуално биле сведоци или примиле ваков подарок? Секако од тука од Министерството за здравство ќе се упатиме кон кампусот факултети во Скопје, ќе се обидеме да разговараме со дел од студентите дали им било понудено и дали воопшто знаат за овој случај кој што се случувал во дворот на факултетите во Скопје. Така. И уште нешто, ја имавме реакцијата од Агенцијата за храна и ветерина, имавме еве директно министерот како соговорник и гостин. Што е со одговорот од производителот или увозникот на овој лек? Кои се тие луѓе кои што се шетаат по комплексот и делат таблети? Тоа допрва ќе треба да го дознаеме од страна на компанијата која што ги пушта во која што го пушта во оптек овој препарат, односно продукт. Се слушнавме со нив телефонски пред ова линковско јавување, не кажаа дека подготвуваат и своје соопштение со целосната документација која што има добиено од страна на институциите надлежни во Република Македонија. Или пак некој се сетил на интересен герила маркетинг. Антонио, ти благодарам за ова линковско јавување. Продолжи со приказната, ќе те следиме и ќе следиме секако докрај. Ти благодарам уште еднаш.